Вчера на 86 годишна возраст почина легендарната пејачка на изворни народни песни и доајен на македонската народна музика Вања Лазарова. Со маки сум се родила, параход од замина, легнала Гјургја на рамно гумно. Се само дел од стотината македонски изворни народни песни што ги испеа Лазарова, чиј впечатлив глас е дел од македонското музичко наследство. Речи се 70 години, целата своја професионална и лична ангажираност Вања Лазарова и ја посвети на афирмација на македонската фолклорна традиција како неодминлив и со право речено најбележит сегмент од македонскиот културен и национален идентитет. Вања Лазарова Димитровска е родена во село Страцин Кратовско во 1929 година. Завршила учителска школа во Скопје, музички е на македонската радиотелевизија, член на ансамбло Танец, а последните години од својот работен век ги помина во културно-уметничкото друштво Билјана при сојузот на слепи на град Скопје, каде што ќе остане запаметена по својот професионализам и исклучителен хуманизм но пред се по мотивирачката љубов кон македонското песнопојно фолкорно наследство. Во незиното професионално портфолио се бележат концерти, турнеи и гостувања во Европските земји, во Австралија, Африка, Канада и Американскиот континент, како и настапите во Карнеги хол, на дворот на Британската кралица, во Большој театарот, што представуваат првични настапи на македонски уметници и афирмација на македонската музика музичка култура воопшто. Дел од нејзината богата музичка продукција се и македонската фолкорна антологија со народниот оркестар на македонската радиотелевизија, потоа македонски традиционални љубовни песни, ритмистика во 2000 година, Вања Лазарова и Мирослав Тадич, проект Лулка 2003, во продукција и дистрибуција на Трето уво. Музика за филмот Пред дождот на режисерот Милчо Манчевски во 1994 година во соработка со групата Анастасија, Стој Бремоме Кочанско со Кирил Джајковски Албумот Генофонија со групата Нав во 2007 година како и соработката со голем број на интерпретаторски и авторски имиња од македонската И балканската музичка сцена. Незините концерти во 2000 година со оркестарот на изворни инструменти Пеце Атанасовски, во 2002 година самостојниот хуманитарен концерт со Маки се родила, како и настапите на Скопско културно лето, Кумановскиот джес фестивал и Линденските денови, Балканскиот фолкорен фестивал, чествувањата на Илинден во Крушево и многу други манифестации, сведочат за незиниот професионален дигнитет и огромен огромната љубов и посветеност на македонската народна песна.